Civil Media. 7 август 2019 година. Вест на денот. Премиерот Зоран Заев со видео порака на својот Facebook профил го најавува предстојниот инвестициски циклус од околу 5 милиарди евра. 1 милијарда во патишта, 1 милијарда во железница, 1 милијарда во енергетика, нов клинички центар, инвестиции во земјоделството и руралниот развој, нови пречистителни станици, регионални фабрики за прибирање и обработка на отпад, канализацијски и водоводни системи, училишта и градинки. Градиме реални проекти за реални потреби на сите граѓани. Нашата држава е на добар пат, вели Заев во пораката на Facebook. Од денеска, државјанство во изводите, македонско, коса црта граѓанин на Република Северна Македонија. Графата државјанство во изводите за родени, венчани и умрени, од денеска ќе биде пополнета македонско, коса црта граѓанин на Република Северна Македонија, велат за МИА од Управа за водење на матични книги. Во врска со реакциите во јавноста за пополнување на графити во полето државјанство со коси црти, од управата посочува дека тоа било така, бидејќи морало да се спроведе соодветна процедура во електронскиот систем за издавање изводи од родени, венчани и умрени. Согласно член 2, став 3 од Уставниот закон за спроведување на амандманите од 33 до 36 на Уставот на Република Северна Македонија во графата Државјанство, во изводите за родени, венчани и умрени, издадени пред и постапувањето во сила на конечната спогодба помеѓу Република Северна Македонија и Република Грција, треба да биде впишано македонско коса црта граѓани на Република Северна Македонија, велат од Управата за водење на матичните книги. Министерство за образование и наука. Судот пресуди во корист на Таравари, оти доставивме нецелосни и нечитливи документи. Управниот суд ја донесе пресудата во корист на Општина Гостивар за одземените ингеренции во образованието поради тоа што од страна Министерството за образование и наука не е доставена целокупната документација во врска со овој случај, како и поради нечитливост на дел од доставените списи, велат од МОН. Флеш вести. МТСП се градат 43 градинки низ државата. Министерството за труд и социјална политика посветено работи на проширување на капацитетите на детските градинки во земјава и на подобрување на квалитетот на предучилишното образование. Во моментот се градат и опремуваат нови 8, а се подготвуваат изградбата на уште 35 објекти. Тоа се вкупно 43 нови објекти за градинки распоредени низ целата територија на државата, соопшти МТСП. Распишан тендер за изградба на новиот клинички центар. Министерството за здравство го распиша тендерот за изградбата на новиот клинички центар на локацијата Велеполе во општината Ѓорче Петров. Се работи за комплекс објекти, што ќе се градат на Гринфилд локација, по модел клучна рака. Оние компании и домашни и странски кои ќе учествуваат на тендерот треба да извршат проектирање, планирање и подготовка на документацијата, потоа изградба, опремување и управување со информацијски систем, медицинска и немедицинска опрема. Исто така, треба да управуваат со трансферот и преселувањето на клиничкиот центар. Прочитете повеќе на civilmedia.mk. Civil Media.